Во Република утрово има зголемена облачност и порани врнежи од дожд во северните и во централните делови од земјата, а во 8 часот веќе облачноста е сосема намалена во поголемиот дел од Скопската котлина. Се уште има умерен дожд, повремено кој засилува во северните делови од Полошко, влезот од кај Полог кон Скопско и на патот од Куманово кон Крива Паланка, претежно во северните делови кон границата. Зголемена облачност со врнежи од дожд има и во западните делови од земјата, но сепак во планинското подрачје на овој регион. Оваа облачност ќе донесе и нови врнежи за северот од републиката, но најпрвин ќе има еден период на намалена облачност и намалени услови за појава на врнежи во Скопско. Во текот на препладневните часови, врнежите сепак повеќе ќе бидат на северозападот од земјата, а потоа во текот на денот повеќе во западните и јужните делови. Кон крајот на денот врнежите ќе престануваат. Максималната температура денес во интервал од 25 до 31 степен. Во Скопје во препладневните часови со повремен умерен дожд и ретки грмежи, а потоа во попладневните часови врнежите ќе се поретки, но ќе биде и понатаму нестабилно со појава на грмежи. Температурата до 29 степени. Во текот на следниот ден ќе имаме предпладне без врнежи, променливо облачно време, а во попладневните часови ќе има услови за нестабилност, претежно за западните делови од земјата. Веќе во среда и во четврток ќе имаме стабилно време, повеќе сонце и покачување на дневните температури. Во четврток кон крајот на денот, нов важен воздушен бран ќе зафати републиката,